Додека граѓаните крпат крај со крај поради поскапувањата, зголемената инфлација, покачените цени на основните прехранбени производи, а платите остануваат исти, од Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија упатија барање до владата да се формира социјално-економски совет за да се решат проблемите со кои што се соочуваат граѓаните. Ова што се случува е веќе, не знам, немаме зборови. Гледате, сведоци се што све е качено. Работниците, граѓаните се осиромашени. За ковид, која беше ковид со стојбата, се уште актуелна, се осиромашија по приватни болници, за некои витамини, за гледа да преживеат. Сега ваква криза, таква криза, ниако гледаме, цело време сме во криза. Меѓутоа, за оваа криза гледаме дека владата прави па некои безврска трошкови, непродуктивни, значи пари има во државата. Поради ниските плати и скапиот живот, работниците бараат спас во други земји. Огромен е бројот на полициски службеници, на медицински сестри и на наставниот кадар кој што е напуштила земјава. Не ги занима полицајците кога независниот синдикат на полицијата ќе донесе одлука за протести, ги интересира која дестинација е поинтересна за повеќе пари. И тоа хитно, што побрзо. Ако денеска заминат, они се среќни. Има тројца, четворица најава од медицинскиот персонал, зборам за медицински сестри, кои што имаат најавено веќе дека ќе заминат за Германија. Тоа е незадоволството од платата, односот на овој работодавец или раководител према вработените. Започна да прави анализи за тоа колку од колегите вработени во секторот образование ја напуштиле држава. Значи, таа бројка се движи околу 5% согласно нашата евиденција која што имаме како независен синдикат. Телевизија 24 побара став од владата дали и што ќе превземе по ова барање на Конфедерацијата, но таму не добивме одговор. Доколку не се исполнат барањата, од Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија најавуваат радикални протести и штрајкови.